Во Виница вчера традиционално се одржа обштинскиот надпревар детски семафор, на кој учествуваа сите 24 училишта од општината, а домаќин беше основното Славчо Стоименски. Оценувачката комисија и организационниот одбор на најдобрите поединци во машка и женска конкуренција од повеќето одделенија им додели символични признанија и награди. Недобрите ученички и ученици заедно со своите ментори ќе настапат на регионалниот надпревар детски семафор 2014 година, кој ќе се одржи на 25 овој месец во Штип. На прво место е основното училиште Славчо Стоименски, а инаку поединично за групата за регионален надпревар е од повеќе училишта представници. Така? Односно, прво место е Трифон Алексов, Славчо Стоименски, потоа Андреј Георгиев од основното училище Гоце Делчев, Марија Постолова од основното училище Никола Паракунов од женската екипа, Стефанија Мојсовска од Славчо Стоименски, значи тоа се ученици од 5-то и 6-то одделение, значи помалата категорија. А од поголемата категорија, четврта група, влегуваат два ученика, значи само првите места од машката категорија и ученици и од женската категорија. Односно, Филип Лазаров од основното училище Славчо Стоименски од машките од четврта група и Тамара Вучкова исто од основното училище Славчо Стоименски од женската група за поголемите 7-о, 8-о и 8-о отделение. Учесниците во надпреварот ги поздрави и им го честиташе нивниот успех градоначалникот Емил Дончев.